Кроводарителите со јубилејен број кроводарувања добија признанија за хуманоста. Вкупно 8 признанија и благодарници, вклучувајќи ги Унија за поединци, институции, организации и масовни кроводарителски акции, беа доделени во кабинетот на градоначалникот. Станува збор за крводарители кои што добиваат јубилејно признание за 50 крводарувања, за 75 крводарувања. Имаме еден крводарител кој што има јубилејно признание за заокружени 100 крводарувања. Овие признанија ги даваме со цел да ја уважиме хуманоста на овие наши сограѓани кои преку целата година се навистина активни на полето на крводарителството и не само што даваат свој личен придонес, туку ги мотивираат и оние околу себе, почнувајќи од нивните семејства, нивните пријатели, колеги и познаници. Токму во таа насока денес, покрај новие заслужни наши граѓани и крводарители, ќе доделиме и благодарници на оние топ 3 рангирани крводарителски акции по масовност во 2021 година, како и благодарница за најмасовната крводарителска акција во изминативе 5 години која што се одржала. За крводарителите дарувањето значи спасување ничи живот, а признанијата пак дополнителна мотивација за да продолжат со дарувањето. Имам дарувано над 50 пати крв. И добро е чувството кога мислиш дека си спасил нечиј човечки живот. Хуман да бидеш, значи тоа е голем гест. Пред се спасуваш нечиј живот. И да продолжиме. Домакин на настанот беше градоначалникот Иван Јорданов, кој како крводарител кој има дарувано крв повеќе од 20 пати, заедно со председателката на Црвениот крст ги додели признанијата и благодарниците. Тоа се наши сограѓани кои што заслужуваат посебна почит и во име на тоа денес одлучивме заедно со Црвениот крст да ги запознаеме, да им дадеме едно символично признание за нивниот допринос, за нивниот хумана гест и еден мотив плюс да продолжат понатаму со дарувањето крв, со спасувањето на човечки живот и допринесувањето за нашето општество и за нашиот град. Статистиките покажуваат успешна 2021 година во споредба со 2020, со вкупно 1591 крводарител. Изминатата година првократни дарители биле дури 212, а во однос на полот бројот на мажи е дури 3 пати поголем од бројот на жени. Најмногу крв дарувале граѓани помеѓу 41 и 45 години, веднаш по нив се уније во старосната граница од 17 до 20 години, а најмалку крводарители има во возрастната граница од 61 до 65 години. Во однос на работните организации пак најмногу крв дарувале припадниците на армијата со дури 189 крводарители.